времето не оставило ништо незапишано и заборавено. 50 години мътава низ времето, каде видикот допира далеко. Македонските народни песни, игри, обичаи и носи, што со векови ги создавал и негувал народот. Народниот гени, како културно наследство и традиција, представуваат непресушен трезор на препознатливоста, автохтоноста и специфичноста на македонскиот фолклор. Македонската радиотелевизија и ансамбло за народни песни и игри на Македонија, Танец, кој бил формиран уште во мугрите на слободата, ќе одиграат најважната улога во зачувувањето, развојот и афирмацијата на македонскиот фолклор. Телевизијата уште на прагот на својот почеток во текот на летото 1964 година реализира директен пренос на спортски, фолклорни и забавно-музички средби од големата манифестација Средба на солидарноста. Потоа, сораѓањето на телевизиското студио, веднаш се реализира емисијата Средсело, во која настапува ансамбло Танец, хор и повеќе исполнители на народни песни, се во живо. Од таа зимурлива 1964 година започнува броењето на историското тркало на македонската телевизија. Во наредните години емисијата Средсело ќе прерасне во голема серија, која културно ќе ги анимира и најмалите места во Македонија. Во тогашното студио на македонската телевизија се снимаат песни, игри и обичаи донесени буквално од изворот, од секое село на Македонија. Во раните 70-ти години се снима серијата емисии Филиграни, во која учество земаат културно-уметнички ансамбли и народни песнопојци. А со пристигнувањето на првата филмска камера во боја и со доаѓањето од Вардар филм на легендарниот снимател Добри Јаневски и ненадминатиот монтажер и режисер Вељо Личеновски, првите кадри со новата колор камера се снимаат со ансамбло Танец, во Преспа, потоа и Охрид, каде што ќе блесне колоритот на македонските народни носии и природните и културните убавини на Македонија. Во 1974 година пристигна и новата репортажна кола во боја. И пак пробата се прави со фолклорни емисии со ансамбло Танец. Во доцните 70-ти години се снима голема теренска серија со целокупниот репертуар на ансамбло Танец во цела Македонија. Како режисери се појавуваат Благоја Андреев и Васил Кьортошев. И во 80-тите години се снимаат повеќе главно студиски серии со најдобрите аматерски ансамбли во Македонија. Серијата од три страни разиграно, потоа со песни и игри низ Македонија, распеано разиграно и други. Во 90-тите години се реализира обемна серија по градовите на Македонија со најдобрите аматерски фолклорни ансамбли во државата, кои неуморно го негуваат и афирмираат македонскиот фолклор секаде во светот. Како автори се појавуваат Тоде Спасовски, уредник, и Благоја Марковски, режисер. Во 2000-та година за прв пат се прави обид за визуелизација на најдобрите ора во Македонија, со приказни и символи од нивното настанување, нивната генеза. Емисијата е насловена како Трагин из времето.
Оваа емисија има учествувано на Меѓународен телевизиски фестивал во Будимпешта и беше посебно истакната. Автори на оваа емисија се Тоде Спасовски, сценарио, и Благоја Марковски, режисер.